Почитувани новинари, би сакал денес да дадам една изјава во врска со неуставниот, незаконскиот и нелегалниот избор на господинот Џафери, чинот кој што на 27 април првпат во македонската историја направи еден голем и тежок преседан. Тој преседан значи погазување на процедурата, на правото и на демократијата, се со цел да се задоволат некои лични, политички или партиски амбиции. Политичките партии, без разлика дали се во опозиција или се на власт, треба да имаат принципи и истите да се засновани на уставот, на деловникот и на законите, доколку сакаме Македонија да биде стабилна држава која што ќе може да напредува и да работи во интерес на граѓаните. За жал, и пред тој незаконски чин да се случи, и денес истакнуваме дека секој таков чекор кој што оди во насока на демонстрирање на политичко насилие, без да се почитуваат уставот, процедурите, законите и деловникот, само ќе ја одолговлекува политичката криза и не е во интерес ниту на државата, ниту на граѓаните како носители на незиниот суверенитет. И на крајот би сакал да кажам дека коалицијата за подобра Македонија и сите пратеници кои што ја представуваат како представници на граѓаните и на народот, многу единствено и многу едногласно дојде до овие заклучоци, бидејќи лесно се гледаат и преку читање на деловникот, законите и устав. Цениме дека како политичка коалиција треба да ги застапуваме интересите на граѓаните и на народот, бидејќи како политичка партија постоиме за народот и имаме добиено мандат. Ќе продолжиме да го правиме тоа со два приоритети. Прв приоритет – интересот, стабилноста и напредокот на Република Македонија. Втор приоритет – во рамките на унитарна, стабилна и демократска Македонија, интересот на граѓаните и на народот на прво место. Благодарам многу. Господин Милошевски, САД, Европската унија и НАТО и германците... Јас една работа само ќе ви кажам. Да завршам со прашањето, да, може? ве разбрав. Значи, процедурите во собранието и почитувањето на деловникот не се должни да го почитуваат, да го промовираат или да го штитат луѓе кои што не се дел од собранието и се Рековте стабилна и унитарна Македонија. Без НАТО и почитувањето на деловникот има во собранието треба да го прават пратениците, бидејќи за тоа се избрани. Стабилна Република Македонија значи стабилно однесување на сите политичари и политички партии, а стабилно однесување значи почитување на процедура, на демократија, на деловник, на закон и на устав. Ако се направи еднаш еден негативен преседан заради политички амбиции или аранжмани, заради подпишана, прифатена или неприфатена платформа заверена во туѓа држава, тогаш тоа само ќе предизвика друг преседан и трет преседан и само ќе ја продлабочува кризата. Затоа сметаме дека стабилна Република Македонија значат стабилни политичари и политички партии кои што принципите, деловникот, законот и уставот ќе ги почитуваат без разлика на тоа што добиле или што им е ветено дека би можеле да добијат. Значи, благодарам многу. Ви благодарам многу. Благодарам многу. За секоја координација ќе ви известиме. Благодарам многу. Благодарам многу. Благодарам многу. Што правите во кабинетот на Велјановски? Координацијата заврши. Благодарам. Пратеници, зошто сте во кабинетот на претседателот?